Почитувани гледачи, вие сте со саботното издание на регионалните вести. Во нив ќе гледате. Животот е скап, платите не стигнуваат. Многу тешко се живее, велат тетовци во врска со поскапувањето на цените. Попова Шапка има најатрактивни скијачки терени во регионот, вели генералниот директор на Елем Турс Адем Авзију. Веќе 7 години успешно функционира работилницата на ликовниот уметник Славчо Максимовски. Животот е скап, платите не стигнуваат, многу тешко се живее. Ова е генералното мислење на тетовци во врска со поскапувањето на цените и ниските приходи на поголемиот дел од населението. Да, скап е, премногу е скап и платите се мали, стандардот е низок на работниците. Не знам до кој ќе стигне ова, ќе да иде. Коментар за постојаните покачувања на цени? Што да кажем, катастрофа, немам коментар никаков. Не знам до кога ќе иде ова лудило. Све е уштета на народов и на сиромаштијава. Не знам што мисли да прави држава и влада. Не знам што да чам. Треба да се пази све, треба да се стегне кајшо со еден збор. Вистина, се е скапо, се е скапо. Нема шанса да стигне платата. Платите ни се доста ниски, ама ете се надејаме дека ќе направи нешто владата, ќе направи државата, ќе мисли за нас, тоа е. Може би требало да биде и тоа, штом се покачуваат основните гориво, то мора све да се покачи. Тоа си е процес што си оди, нормално, мора да биде така. Но граѓаните можат ли да го издржат? Не, тешко, тешко. Како кој пареков, какви примања има, ама тешко. Па многу лошот. Многу лошо за народот со ниски примања, многу лошо. И како се живее? Па тешко, тешко. Долго е лошо, многу е лошо. Десташица на све страни, скопоча, ово, оно. Не зна човека им што да работи. Не знаеш кај да одиш. Све е скапо, све, све. За мене многу е лош живот, многу, многу. Не знам ни што да причам дали. Сите знае да сите само места, само и луѓето и декол да се болесни, така нешто. Попова Шапка има најатрактивни скијачки терени во регионот. Исто така има можности за поставување нови ски лифти и ски патеки. Ова го истакна генералниот директор на Елем Турс Адем Авзију во гостување на радио Канал 77. Попова Шапка има голема предност за разлика од другите ски центри и тука во нашава држава, па и во околината, во соседството. Пошто теренот во Попова Шапка е создадено од самата природа, значи нема потреба да се интервенира со човечки фактор за да создаваме терени за скијање. Во Попова Шапка имаме огромни терени кај што без разлика во кое место може да поставуваме нов ски лифт, нова жичара, без потребата да се изработи тоа или да се подготвува предходно со механизација или па да се вложат големи средства или голем труд за да се создава една патека нова во тој центар. Ние мислиме и планираме во иднина да воведуваме и некој ски лифт или некоја жичара, пошто стварно условите ги имаме, ги располагаме со условите и немаме потреба за вложување многу средства и многу труд да создаваме нова стаза за скијање. И во оглед на тоа, сега што ги имаме овие ски лифтови, овие жичари, ние ги користиме многу повеќе стази, ги поврзуваме со овие актуелни ски лифтови што ги имаме. Например, во Попова Шапка, ако се спуштиш на втора станица на 600 сец, можеш да се поврзуваш со 4 стази, со 4 патеки за скијање. Значи, можеш, скијачот може сам да избере од која страна ќе оди,
а на располагање има 4 патеки за скијање. Само 4,5% од населението од руралните средини се информира за работењето на општините преку нивните веб страници. Ова се резултатите од истражување спроведено во неколку општини во земјава. Заклучокот е дека се уште се користи стар модел на комуникација, односно шалтерски систем. Оно што кај населението во руралните средини се уште превладува е ниската доверба во електронското издавање на документи, всушност и ниската доверба во самиот систем на државата. Електронска апликација е подеднакво достапна за сите и не се прави разлика кој од каде доаѓа или кој со кого се познава, и на таков начин се смета дека е тоа е еден од начините како да се обезбеди една брза, ефикасна и ефективна реформа на локалната јавна администрација. Користиме, да речем, примитивен начин на комуникација, се слушаме лично со луѓето, му го средуваме документот, му го вадиме, му испраќаме уплатница која да ја уплатат, ни враќаат фотографија од уплатена уплатница и преку емајл му го доставуваме документот. Министерството за здравство и Сдруженијето на приватни лекари се договориле во најскоро време во рок од една недела до две да бидат формирани работни групи и чекор по чекор да се започне со конкретно решавање на работите, како и утврдување на приоритетите. Имавме една конструктивна средба во која што како Министерство за здравство ги увидувавме практично и забелешките и ситуацијата која што моментално ја имаат лекарите од примарната здравствена заштита. Оно што иницијално го договоривме дека од страна и на Министерството за здравство и од страна на Сдруженијето на матичните лекари во најскоро време ќе бидат формирани работни групи во кои што по-конкретно ќе продолжиме со утврдување на самите приоритети. Во овај изминат период од една недела, колку што сум кратко на ова место, со оглед на актуелниот проблем, имавме постојана комуникација и со нашиот министер за здравство и со представниците на Фондот за здравствено осигурување. Оно што го практично го увидуваме од самата ситуација во примарната здравствена заштита, точно е забелешката на доктор Дервишева дека навистина имаме отприлика од 1463 медицински тимови од примарната здравствена заштита, скоро 500, значи отприлика една третина, реално се навистина на работна екзистенцијата, практично добиваат едва и загарантирана некоја минимална плата за тимот доктор сестра, и токму во тој прилог, во тој сегмент ја гледаме колку што е можно побрзо да допринесеме практично да останат и мотивирани нормално со нивните работни обврски во интерес на пациентите овие тимови. Практично она што иницијално го заокружуваме и го разгледавме заеднички е дека треба за оние тимови кои што имаат помалку пациенти, а дури и евентуално дополнително да се направат и нови тимови во помалите населени места и во руралните општини, да се обезбеди една минимална загарантирана плата и за медицинската сестра и практично и за самиот матичен лекар, за да се спречи одлевањето на кадрите и затворањето на амбулантите. Ликовната работилница на Славчо Максимовски функционира веќе 7 години, а последните 4 и во соработка со Глигор Кондовски, која воведе и филмската работилница во концептот. На 30 деца го продолжиле образованието во ликовна насока, што го радува Максимовски, бидејќи како што вели, сиот вложен труд вродува со плод. Над 30 деца продолжиле со ликовно образование, а основните знаења и вештини ги добиле во ликовната работилница на уметникот Славчо Максимовски, која постои веќе 7 години. Низа дечиња на различна возраст, со менторство на Максимовски, ги совладуваат техниките на ликовното сликање, а последните 4 години во соработка со Глигор Кондовски функционира и филмска работилница, во чии рамки младите се запознаваат со основите на креирањето филмови. Сепак, иако сиот вложен труд се исплати и од работилницата произлегуваат низа млади таленти и идни уметници, Максимовски вели дека досега не добиле поддршка од ресорното министерство. Оваа работилница ликовната веќе 7 година се одржува во градот Тетово, 4 година заедно со филмската работилница на Глигор Кондовски.
Драго ми е да кажам дека од оваа работилница за овие 7 години излегува околу 35 деца кои што го продолжија своето образование во средното уметничко училиште и две или три се веќе на факултетот за ликовна уметност, но морам да ја нагласам и мојата мојот револт и малку парадоксална ситуација, затоа што и покрај тоа што функционираме 7 години, не сме поддржани од Министерството за култура на Република Македонија и мислам дека заедно со професорот Глигор се трудиме и покрај тоа што живееме во едно време каде што непрофесионалците се го имаат земено местото на професионалците и каде што ситуацијата со културата не оди во добар правец во нашата земја. Мислам дека ние се трудиме некако со крајни напори да некако тоа го исправиме и да направиме едно убаво чувство, културно чувство, да потикнеме кај децата една убава креативна енергија, затоа што детово има прекрасни деца кои што се талентирани, кои што се млади, кои што сакат да се занимават со нешто креативно и со уметност и мислам дека треба да им се даде шанса. Мислам дека културните институции пред се треба малку повеќе да обрнат внимание, а и нормално министерката за култура ја би ја поканил, доколку се надевам има можност да дојде, да види што ние правиме тука, затоа што мислам дека ова е нешто кое што е добро за градот. Максимовски вели дека позастапен е непрофесионализмот отколку вистинските вредности во светот на културата, но треба да се работи на решавање на проблемите особено во Тетово, отикако што вели тој, во градот има на вистина голем број на млади таленти. Фактот дека не работат ништо или многу малку се работи е многу очигледен со години наназад, затоа што со чест на исклучоци многу мал број се компетентни, особено во културните институции. Значи, доколку сакаме оваа наша држава Македонија да оди во еден правец културен и цивилизиран и нормален, треба нормално секој од нас да се потруди на свој начин да придонесе за тоа. Ако сакаме да одиме во правец каде што не треба и да станеме нецивилизирано општество, кое што верувам дека никој од нас не сака, тогаш нека си продолжи со ова темпо. Со работилницата Максимовски и Кондовски континуирано реализираа ни за изложби и проекти, преку кои младите го покажаа напредокот и креативната енергија. За време на посетата на земјава, Мартин Викерс, трговски представник на премиерот на Обединетото кралство за Западен Балкан, оствари продуктивни средби со Фатмир Битичи. Министерите Бујар Османи, Фатмир Бесими, Благој Бочварски ги посети најголемите британски бизнеси во земјава, Джонсон Мети и Рудникот Саса. And it's a pleasure to be here in North Macedonia as the UK Prime Minister's trade envoy to the Western Balkans, where I've had an opportunity of meeting government officials, representatives from the chambers, and also with the British community here in the country. My role as a trade envoy is to encourage and support the growth of business. The UK is increasing its trade activities and pursuing more commercial opportunities here in the Western Balkans. The trade relations and volume between the UK and North Macedonia are among the best in the Western Balkans. North Macedonia is our largest trading partner, and we are keen on strengthening these ties and continuing to work with your government and to improve the business climate. We are continually striving to build upon our existing partnership, trade and cooperation agreement and further develop the economic relations between our two countries. We encourage trade by promoting export opportunities, industry capability and expertise. We attract and support investments on both sides and also through the UK foreign direct investments ecosystem. We work to reduce barriers for exporters and investors through our procedural assistance and support. British investments in North Macedonia are among the most significant and most successful business ventures in the country, leading the way through economic results, good governance and corporate and social responsibility. Renewable energy, infrastructure, environmental and waste management projects, as well as alternative green finance.
These are just a few of the sectors where we could all benefit from expanding our partnerships, and where the UK has considerable amount of expertise and world-leading capabilities. The UK has been supporting North Macedonia in diversifying its energy supply. Through the Good Governments Fund, we support the government development of an energy strategy which enabled North Macedonia to come to COP26 with ambitious, nationally determined contributions. We continue to actively showcase British industry expertise and capability to relevant projects and stakeholders throughout the country. We want to promote Britain as a preferential trading and investment partner for North Macedonia, and promote UK Export Finance as an active partner in financing and developing projects in the country and driving our bilateral trade. A close trading relationship can turbocharge both our economic, drive up investment and improve the lives of our citizens. We will continue to build an even stronger trade relationship between our two countries. Почитувани гледачи, тука е крајот за ова издание на регионалните вести. Имајте пријатен викенд!